Во суштина, згрижувањето представува семејно базирана грижа. И згрижувачот, згрижувачката функција ја обавува во собствениот дом, каде што обезбедува 24-часовна секојдневна грижа за децата кои што се сместени во неговиот дом. СОС Детското село со својата програма Центар за поддршка на згрижувачки семејства и стручниот тим е во поддршка на згрижувачот. Со стручната поддршка и помош што му ја даваат на згрижувачот, помагаат тој полесно да се снајде во секојдневната грижа и на всушност го воведуваат и го поддржуваат во текот на целиот процес на обавување на згрижувачката функција.